Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион денеска ја одржа втората работилница од проектот Пакување без загадување, дел од планот за развој на Пелагонискиот регион 2010-2015 година, одобрен од Советот за регионален развој во состав на градоначалниците на општините членки. Целта на овој, како и на сите останати семинари, е да се промовира законот за управување со пакување и отпад од пакување, за чија цел имаме покането експерти, госпоѓа Јадранка Иванова од Министерството за животна средина и просторно планирање, како и експерт од Бугарија, господинот Никола Дојчинов, кој што на овој семинар, на кој што имаме изготвени работилница и има и соодветен работен ден, дел ќе го презентираат законот и придобивките од неговата имплементација, како и соодветните обврски за граѓанскиот сектор, кои што понатаму ќе треба да ги пренесуваат до сите сфери во општеството како негови импликации. Проектот е делумно финансиран од Норвешката амбасада во Република Македонија и денешната работилница беше наменета за граѓанскиот, односно невладиниот сектор во општините кои го сочинуваат регионот. Граѓанскиот сектор, односно невладините организации, сериозно ги сватат обврските кои што произлегуваат од овој закон, бидат зајакнети токму нивните капацитети во поглед на заштитата на животната средина и навремено ги имплементираат обврските кои што произлегуваат од овој закон, но истовремено да организираат и последователни или фолоуап активности кои што произлегуваат, односно дисеминација на соодветните резултати и знаења кои што ќе ги стекнат низ предавањата и презентациите на овој закон. Ваквите средби Центарот ги прави со цел да се изврши унапредување на животната средина во Пелагонискиот регион.